плачат децата дома, а? Nerededir söyle. Söyle! Ondas? Бас. Ова е најновиот македонски филм. Ова е Соба со пијано. Добро вечер и добре дојдовте во 456-тото издание на филмскиот магазин на ТВ Телма Филмополис. Дефинитивно ќе се сложиме дека оваа филмска есен, филмот Соба со пијано, ја одбележува поради неколку причини. Филмот го отвори 34-тото издание на Браќа Манаки. Филмот е актуелен во киносалите во Скопје и низ Републикава, а исто така околу филмот се случија и работи околу кандидирањето за Оскар, така што за сите овие работи се надевам дека се доволни причини за вечерва на долго и на широко да позборуваме со нашиот и ваш вечерашен гостин, режисерот Игор Иванов Изи. Изи, добро вечер, добре дојде во Филмополис. Здраво, Игор. Како се чувствуваш? Се окей? Пријатно, мощно е, добро. Супер, драго ми е. Одиме на почеток со еден мал премин од твојот дебютански филм, превртено од 2007 година, кон овој што сега е актуелен, Соба со пијано. За разлика од првенецот, кој раскажува една урбана маласка приказна со неколку антихерои заробени од транзицијата, овој пат во Соба со пијано просторот, односно собата со пијано, ги обединува различните судбини, чии животни истории се исто така испревртени како и самиот живот. Што беше иницијална каписла за снимање на еден ваков филм, кој би рекол дека е прилично мејнстрим во својата матрица, за разлика од превртено кој имаше, барем според мене, некои бунтовни елементи. Односно, овде доаѓаме до една превртена приказна, каде што во превртено снимате филм според бестселерот за македонски услови на Венко Андоновски, додека пак Соба со пијано е адаптација на драмскиот текст на Жанина Мирчевска, меѓутоа го ставате во еден малку поинаков естетски контекст. Тоа се добри прашања. Она што на почеток би сакал да го кажам е дека и двата филма имаат еден заеднички именител, а тоа е дека се занимаваат во својата суштина со слободата на личноста. И во таа смислат тие се своевидно продолжување. Односно можам да кажам дека Соба со пијано по многу што е продолжување на превртено, иако тоа не е во онаа класична филмска смисла, значи не може да се каже дека е тоа втор дел на тој филм, но суштината заради која постои тој филм е истата. Истата таа што е значи може на известен начин да се каже дека се изградени на подеднаква премиса дури. Соба со пијано произлезе прво од продукцијските ограничувања што пред мене како автор постоја во моментот кога требаше да се втурнам во своето второ остварување. Тоа беше некаде после превртено на почетокот на 2009 година, размислувајќи што би сакал да правам, а што од тоа што сакам да го правам е возможно во дадениот момент. Му предложив на Томи едно драмско либрето што го имав многу одамна прочитано во Културен живот, еден магазин што одамна не постои. Тоа е либретото на Жанина Мирчевска, што денеска е веќе влезено и во едукативните програми на оние што учат драматургија, например на Факултетот за драмски уметности и по други катедри. Јас имав можност да го прочитам тоа многу пред да се појави Pulp Fiction, например, или некои слични филмови кои можеби на некој начин по својата структура се слични на тоа, на таа матрица, на таа поставка на Жанина Мирчевска, и ми се вида многу интересно да се направи еден филм во еден простор. Но во широк временски контекст. Ние сме гледале многу филмови во еден простор, но обично тоа се филмови што се случуваат овде и сега и се прилично драматични, и така целиот тој простор алудира на една бомба која што мислиш дека секој момент ќе експлодира. Овде поминува повеќе од една декада. Тоа е своевидна студија на епизодни карактери, речиси да нема главен лик, постои еден централен лик, тоа е собарката. А идејата на собата е скриен простор, што секој од нас го гради за да реализира нешто што во јавноста би било стигматизирано и за тоа не е возможно. Тргнувајќи од таа идеја, ние се потпревме на ова драмско либрето. Јас и Жанина, која со задоволство ја прифати оваа идеја. Многу е изменето. Значи, не може да се каже дека
филмот Соба со пијано е базиран врз Дијас и Раја. Поточно е да кажеме дека е инспириран, иако да речеме ликовите Петар и Марта по многу што се блиски, единствено тие сите останати се многу изменети, имаат различни мотиви, различни амбиции, сосема различни конфликти се појавуваат внатре во нивните стории. А она што ги обединува е приказната за собарката, пијаното и собата како сведоци на сите тие настани, односно животите кои се распаѓаат пред нашите очи во тие 4 ѕида наречени соба со пијано. Тоа е една многу тажна приказна. Lekker ще да ја поиш. Had je 550. Patek ti je ponudio da snimaš porno. Ich habe ihr einen Brief geschrieben. Бира. Предходилот, да. C'est ça, un prince, une princesse. Die Wiener Philharmoniker war hier? Nema smisla, Nina. Šta nema smisla? Prav biser. Не ми се верува дека е прав. Имитација. אז האבסנדר הזה לא למכירה. Fala vou gostar de ver com a glavi. Und das? Was? Do I look like piano player? No. Я тебе похож на пианиста? No. Во годиниве наназад сме сведоци на неколку вакви камерни филмови. Например, се сеќаваме на Карнаш на Роман Полански, според текст на Јасмина Реза, потоа на Клоузер, еден филм на Майк Николс, според текст на Патрик Марбер. Вие соработувавте со Женина Мирчевска и ми се чини дека овој филм е еден исчекор напред во македонската кинематографија, бидејќи не сме имале ваков филм досега по својата структура и по таа студија на ликови која ја обработувате внатре. Како моја констатација? Тоа е точна констатација. Нашата кинематографија е онака сиромашна. Има уште многу простори кои треба да бидат пополнети, затоа што сме ние мала земја. И како и секоја мала земја немаме направено многу исчекори и експериментирања во областа на филмот. Се разбира, тоа не значи дека е тоа нешто значајно. Значајно е како филм ќе биде направен. За мене темата секогаш е споредна. Важно е што од неа ќе произлезе, така и со овој филм. Овој филм е едно класично филмско пакување, тоа го констатираше ти во твоето прво прашање. Значи, важно беше и за мене и за директорот на фотографија овој филм да има класична пикторална основа. Значи, тој во сопствената граматика е можне едноставен и можне школски изведен, додека експериментот и оно што е нетипично или алтернативно, условно кажано, е во неговата структура. Таква нетипична структура, тоа што се случува во една соба не значи ништо. Самата структура, таа студија на епизодни карактери, на кој начин се тие поврзани, како минува времето, без употреба на знаци на интерпункција, оние класични што ни се познати, без лоцирање на простор и на време, не е едноставна задача. И тоа беше за мене најголемиот предизвик во Соба со пијано и среќен сум што во голема мера, во повеќе од она што ја очекував, успеав да тоа го изведам. На пресконференцијата по повод премиерата на филмот во Битола изјави дека всушност многу од решенијата во самиот филм може да се кажат дека се клише. Меѓутоа, токму таквиот пристап за вас како екипа бил предизвик, бидејќи тоа било мало патување низ историјата на филмот, па да видиме сега како ние на наш начин тоа можеме да го решиме. Знаете што, клишето не е непријател на филмот. Јасно, и секој оној што се бори против клишето или против стереотипот, обидувајќи се да воспостави некоја инвенција каде што нема простор за неа, се води себе си во погрешна насока. На крајот на краиштата, ако вие воведувате некој епизоден карактер или некоја појава, вие морате преку формата, која е крајно стереотипна, да раскажете за каков човек станува збор. Ако тој има лузна на лицето и изгледа малку страшно, че вие веднаш ќе знаете дека станува збор за некој што нешто лошо ќе направи во тој момент. Ако го немате клишето, вие тогаш треба да работите на експонирање на тој лик, а за тоа немате едноставно простор и време, бидејќи овдека станува збор за студија на епизодни карактери. Тука се разбира дека клишето е добре дојдено. Не само во формата на тие ликови и начинот на кој се тие презентирани, туку и во нивните стории. Затоа што овој филм не се занимава со приказната на ликовите, која е по многу што позната и предвидлива. Значи, тука не постои некоја нова приказна и во наративниот свој дел. Овој филм нема никаква интенција или потреба да измисли нешто ново или да биде интересен на тој начин дека ќе видиме приказна каква што до денес не сме виделе, туку
емотивниот набој во собата, тоа што се случува, тој клеш, конфликтите помеѓу ликовите, како од која точка почнуваат и каде завршуваат нивните животи, на кој начин е тоа изведено, тоа беше предизвикот со кој ние се занимававме. Дефинитивно Соба со пијано е актерски филм, каде што работите со интернационална актерска екипа. Во минатата емисија Филмополис одеше интервјуто со Изабел и Пер и на прашањето што би можела да издвои од работата со незините омилени режисери, можеби каква формула тие применуваат за да го мотивираат актерот да извлече најдобро од себе. Истото прашање би го поставили и овде, значи се работи за интернационална екипа каде што треба да изделате со различни енергии, со различни луѓе. Има ли некоја формула како се прави тоа или сепак на крајот акторот е оној кој треба да извлече максимум од сценариото што го добива? Тоа е многу тешко и комплексно прашање затоа што секој актер си е своја приказна. И тука нема некоја формула, не би смеело да има и не може да постои. Велам дека и секој режисер е посебна приказна. Затоа прашањето е директно. Добро, јас сега од свој аспект го зборам тоа, јас не можам да зборувам како другите се справуваат со таквите ситуации, но некои луѓе бараат време, некои луѓе бараат притисок, некои луѓе бараат многу повеќе енергија да им се посвети и да објасниш со нив, некои други пак едноставно прима виста изведуваат нешто што е фасцинантно и не може да го повторат веќе во вториот тейк. Така што човек треба да биде свесен со каква материја работи и треба да изнајде начин да дојде до резултатот. Така. Интересно, повторно ќе споменам и Пер, таа вели дека на крајот како резултат на снимањето на еден филм се појавуваат неколку филмови. Оној на режисерот, за кој таа смета дека крајниот продукт на некој начин е негов бизнис, потоа филмот кој го снимаат актерите, останатиот дел од екипата кои исто така прават свој филм. Тоа е интересно паралелно действие кое се одвива за време на снимањето и потоа во постпродукциски услови. Па тоа е веројатно тука станува збор за луѓето кои го создаваат филмот, но јас верувам дека филмот единствено на публиката и припаѓа. А не само екипата, актерите и авторите на филмот, туку и во публиката вие ќе изнајдете илјадници различни начини на гледање на едно филмско дело. Но тоа не значи дека се направени 100 или 1000 различни филмови. Тоа е еден ист филм кој како и една иста песна, една иста слика, секој може да ја толкува на свој начин. Да, тоа е така, но на ниво на искуство. Во тоа најголем удел игра тоа што се нарекува идентификација. Значи, на кој ниво ќе се случи идентификацијата? Дали тоа ќе биде преку состојбите во кои запаѓаат ликовите, преку нив самите, преку нивната форма, дали тоа ќе биде идентификација со приказната заради тоа што некаква животна сторија има врска со она што некому се случува во реалниот живот, тоа никој не може да го знае. Она што за еден филм е важно е да постигне веродостојност, да постигне добро темпо, да се движи безпрекорно, да нема застои во себе и да постигне веродостојност, значи да им се верува на нештото што се случуваат пред нас, да не мораме да погледнуваме на часовник додека го следиме филмот,
Тоа е суштината на базичната суштина на филмот. Не во тоа како еден филм ќе биде разбран. Барем според мене, филмот е уметност на доживување, не е тоа уметност на рацио и разбирање. И заради тоа повеќе од 120 години е можам слободно да кажам, не само што е водечка уметност, туку е и се уште најсилната пропагандна алатка на светот. Do I look like piano player? No. Я тебе похож на пианиста? No. Нет? Нет. Раскажуваш урбани приказни и во двата твои филмови, а во годиниве наназад, може би срамежливо, меѓутоа се наметна една тема за тоа какви филмови треба да финансира филмскиот фонд, какви филмови треба да се снимаат во Македонија. Во последно време се повеќе гледаме дека одредени филмови добиваат некаква одредница од национален интерес, додека пак има една друга линија на размислување каде што конечно македонската кинематографија треба да стане современа и токму да снима приказни за она што се случува овде и сега, бидејќи има многу приказни во оваа наша транзиција која трае толку години. Какво е твоето мислење? Не е лесно да се воспостави еден канал, еден патокас, едно течение и да се каже ова се рамките каде што треба да се движи македонскиот филм, затоа што ако тоа се направи, можеби ќе се исклучат некои ремек дела кои некој во зародиш не ги препознал, а тие би требало да се снимат. Она што јас го спорам и неколку пати јавно сум го искажал и еве сега во оваа прилика е дека Македонија мора историскиот филм да го стави во доменот на исклучоци. Значи историскиот филм дури и во Холивуд е исклучок, тој не е правило. Кај нас за жал за овие 50-тина и повеќе години кинематографија речиси 90, можеби и повеќе од 90%, ако не и 95% од играните филмови се на историски теми. Тоа дека ние треба да снимаме историски филмови е неспорно. Ние сигурно дека заради различни причини, почнувајќи од едукативните процеси, заради етаблирање на одредени историски вистини, ние како нација апсолутно не смееме да се откажеме од тоа што се нарекува историски филм. Но она што е поважно кога се работи еден историски филм е каква паралела тој повлекува со она што е денес. Успешни историски филмови, например, ако се сеќаваш на ветерот што го нишаше јачменот на Кен Лоуч, кој доби златна палма на фестивалот во Кан, суштината е што тој преку таа историска драма ја објасни денешницата. Че односите денеска, не само во Британија, туку на европско ниво, преку тој филм беа многу јасно видливи и ние навлеговме како гледачи во генезата на тие проблеми. Сакам да кажам дека историскиот филм е добридеден, доколку тој не е бајка од минатото, туку е нешто што алудира на актуелната стварност и ги менува работите како и секој добар филм. Колку 14 септември беше премиерата на Соба со пијано во Битола. Веќе доволна дистанца од светската премиера на филмот. Тој веќе од следниот ден почна да игра и во кината во Скопје. Реакциите, барем оние што стигнуваат до мене, се поделени, што можам да кажам дека ево ред, бидејќи секогаш кога се крева прашина зад еден филм, не може на сите да им се допадне или на сите да не им биде добар. Во меѓувреме излегоа и две рецензии во едни од рецензиите кои излегоа за филмот, но би ги споменал Марина Костова од Вести, Сунчица Уневска од Утренски вестник, кои не беа баш толку афирмативни кон Соба со пијано, барајќи своји вистини во самите нивни рецензии. Од друга страна пак ќе споменам дека публиката сепак имам впечаток дека го сака овој филм и се кршат копјата околу него.
Како е да се биде автор на филм во Македонија, а да се добиваат половични реакции во однос на своето филмско дело, делумно негативни, делумно позитивни? Јас сметам дека нема ништо подобро за еден автор кога се реакциите спротивставени. Иако е тоа навистина така, верувам дека до тебе стигнуваат многу поверодостојни отколку ние до мене, што е природно, и ако твојата констатација е точна, тоа ме прави исклучително среќен. Барем имаме придвижување во последно време, гледаме дека се поголема прашина се дига околу филмот и реално е дека средствата за филм се зголемени и од година на година стануваат се поголеми, а со тоа се зголемува и интересот. Апсолутно мора да се изнајде начин, медиумската сфера мора да изнајде начин да инвестира и во тоа што се нарекува филмска критика. Затоа што професионалната филмска критика е дел од една кинематографија. Ние за жал ја немаме изградена, ние немаме конструктивна критика, немаме критика која има своја традиција, има свој кредибилитет. Сметам дека медиумските куќи би требало да инвестираат во тоа што се нарекува критичко перо, бидејќи тоа е патоказ и е рецензиите на Запад, рецензиите во Британија или во Америка, например, имаат сосема друга функција. Тие се дел од целиот пиар, од целиот маркетинг, од стимулацијата на луѓето да одат во кино и да се промовира едно филмско дело. Додека кај нас тие имаат сосема друго значење, имаат други подконтексти и останува позади секоја рецензија, за жал во Македонија, во најголем дел останува голем знак прашалник кои се вистинските мотиви на личноста која стои зад текстот кој го подпишува. Сепак се добива чувство како да се води една мала негативна кампања кон филмот, што на крајот резултираше со тиквата која пукна во Друштвото на филмски работници на Македонија, кое не го кандидираше филмот за Оскар, и тука се отвори една медиумска дискусија околу тоа зошто, како од Друштвото на филмски работници на Македонија беше испратено до медиумите едно прилично штуро образложение, на кое потоа вие реагиравте. Докаде е таа работа? Тоа е веќе завршена приказна. Македонија дефинитивно нема да има свој представник за Оскар, затоа што да беше обратно, ќе требаше на 1 октомври, значи пред неколку дена, филмската копија да биде пристигната во Лос Анџелес до 17 часот по локално нивно време. Тоа не се случи, се разбира, затоа што комисијата, составена од Горијан Тозија, задолжена да го избере македонскиот кандидат за Оскар, се произнесе со едно соопштение во кое кажа дека филмовите, според темите кои ги обработуваат и начинот на кој се изведени, се неадекватни за наградата Оскар, што е навистина едно смешно образложение, кое не кореспондира со ништо што е нормално и реално и нема врска со регулативите на Американската филмска академија, која во своите регулативи ја стимулира секоја земја да го избере својот најдобар филм, не правејќи ограничувања за никакви теми и начин на кој се тие изведени. Кои се вистинските мотиви зошто беше овој наш филм стопиран? Беше буквално дисквалифициран од една ваква трка, од едно вакво меѓународно случување, врвно случување во сферата на филмот и не само во сферата на филмот. Може би со Олимпијадата заедно тоа е настан број 1. Врв. Да. Во светот, зошто тоа се случи, мотивите на луѓето кои тоа го направија за мене искрено остануваат нејасни. Добро, дали после ова треба да се сменат некои работи во Друштвото на филмски работници на Македонија? Дали треба да се изградат критериуми ако тие се уште не постојат? Што треба да се смени? Ако мене ме прашувате, не треба да се изградат никакви критериуми, затоа што критериумите се јасни. Ние немаме потреба од критериуми, бидејќи критериумите ги воспоставува Американската академија за подвижни слики, уметност и наука. Си постои во нивните регулативи еден чептер што се однесува за филм од неанглиско говорно подречје, каде што е се фино објаснето и тоа се регулативи кои се валидни. И според тие регулативи сите филмови до сега одале и биле кандидати за Оскар македонски филмови. Соба со пијано ги исполнуваше тие регулативи. Соба со пијано беше единствен филм кој оваа година ги исполнува регулативите. Исто така нејасно останува правото на една ваква комисија. Прво на самото Друштво на филмски работници, тоа го нема тоа никаде во својот статут и на ниеден начин нема такво право дека смее да си дозволи да стопира едно филмско дело без никакво логично образложение, а уште помалку една комисија која е избрана
од страна на председателот на друштвото по негово видување и негова иницијатива. Исто така, таква една комисија нема право да одлучува дали некој филм ќе оди или нема да оди. Посебно што Американската академија стимулира секоја земја да го даде својот најдобар кандидат. Добро, колку една ваква кампања му помогна на филмот во неговото прикажување во киносалите? Дали може би имаше малечок пат на гледаноста или пак напротив тоа го зголеми мотивот и желбата кај луѓето да го погледнат филмот за сами да расудат за што се работи всушност? Дефинитивно таквиот чекор му наштети на филмот, затоа што тоа е еден вид на стигматизација. Мене еден британски новинар ми напиша мејл дека воопшто не е добро тоа што вашиот филм е стопиран, односно е прогласен за неадекватен за Оскар и гледајте што помалку луѓе тоа да го дознаат. Што е нонсенс, ние не може да гледаме што помалку луѓе да дознаат нешто што е евидентно јасно и е присутно во медиумите, посебно по соопштението. Гледаноста на Соба со пијано е над очекувањата на продукцијата Скопје Филм Студио, над моите очекувања. Јас сум исклучително среќен што луѓе одат и го гледаат филмот и еве во третата недела киносалите се добро посетени. За еден ваков продукцијски мал, условно кажано артхаус филм, јас сум навистина среќен и пријатно изненаден. Супер. Ајде на крај разговорот да го завршиме со она фестивалска приказна. Стартуваше на фестивал Браќа Манаки, македонски и светска премиера. Кои се плановите за понатаму? Ние копиите на Соба со пијано ги добивме во август оваа година, а обврската да учествуваме на Манаки ја преземавме на крајот на април, ми се чини, или на почетокот на месец мај. Така што одлучивме, тоа беше тешка одлука. Дали ние со овој филм прво ќе излеземе во Македонија, бидејќи во минатото тоа не сме го правиле така и со кратките и со првиот мој долгометражен филм Превртено. Рековме дека оваа година, бидејќи сите фестивали се отворени, тие немаат проблем ако филмот е прикажан во матичната земја. Значи, ако не се работи за светска, туку за интернационална премиера, така што одлучивме дека е добро ние филмот да не го држиме, немаме никаква причина и онака на Манаки му беше потребен филм за отварање на фестивалот и со задоволство го дадовме филмот на покана на директорката на фестивалот, го дадовме филмот го отвори Манаки. А она што следи е, ние веќе започнуваме продукцијата, започна со аплицирање на европските фестивали. Наскоро ќе се надевам дека ќе добиете добри вести. Изи, благодарам за вечерашното гостување во Филмополис и му посакувам успех на Соба со пијано, бидејќи дефинитивно треба да се подржи секој македонски филм што излегува од оваа наша малечка кинематографија. Ти благодарам. Тоа беше се во вечерашниот Филмополис 456. Разговаравме со режисерот на Соба со пијано Игор Иванов Физи, филм кој се уште можете да го погледнете во домашните кина. Имајте убава вечер, се гледаме следниот понеделник во истиот термин. Чао, чао. Šta me sad nalaža? Jeni? A on je otišao u Auschwitz. Tvoje su baš lijepe. Moje su male. Ja ruski. Ty ne ruski. Сакаш уште малку торта? Warum, Victor? Was redet er? Er sagt, das Zimmer ist nur für die VIP-Gäste. Ова е најновиот македонски филм. Ова е Соба со пијано.